Струмичката болница е гасифицирана. Еден од најголемите објекти во Струмица, кој што се сметаше и за голем загадувач на градот, од сезонава наместо на нафта ќе се грее на природен гас. Гасифициран е и новиот крак од болницата. Според директорката доктор Катерина Кузмановска, тоа значи големи заштеди на средства за греење. Значи, со новата гасна котлара опфатени се и старата болница и новиот хируршки блок комплетно. И сметам дека, како што реков, не само од енергетскиот, еколошки аспект, ќе имаме и од финансиски аспект заштеда. Оваа пресметка некаде околу 3 милиона, сметам дека ќе послужи за да ја употребиме онаму каде што ни е потребно во нашата болница. Од јавното претпријатие Струмица Гас велат дека интересот за гасификација е голем и очекуваат рекорден број приклучоци до крајот на годината. Као објект уште еден во низата на јавните институции кои што се приклучуваат на дистрибутивната гасоводна мрежа, општинските се веќе сите приклучени, државните веќе почнуваат и мислам дека и другите ќе го следат овој пример на приклучување и користење на природниот гас како енергент за затоплување, а секако и индустриските објекти веќе се и они зимаат замав и се заинтересирани за приклучување на дистрибутивната гасоводна мрежа. Имаме голем дел од индустриските објекти веќе приклучени, а интересот кај домаќинствата е од ден на ден се поголем. Гасификацијата на болницата во Струмица чини близу 7 милиони денари, средства обезбедени од владата.